Фудбалската репрезентација на Македонија утре со почеток во 15 часот во Струмица на стадионот Благој Статов ја пречекува селекцијата на Ерменија. Станува збор за пријателски меч после квалификацискиот со Украина, од која Македонија беше совладана со 2-0. Селекторот Благој Милевски очекува максимално со своите избраници во текот на утрешниот натпревар, но и позитивен резултат. Се што имаме расположливо во моментов и нивниот потенцијал што се однесува до фудбалерите. Одигравме еден исцрпувачки натпревар против Украина и согласно тоа ќе видиме со што и колку располагаме во моментов, што се однесува до физички уморни фудбалери. Ме радува што немаме повредени, така да сите оние што ќе настапат утре ќе одлучиме пред самиот натпревар. Контролниот натпревар со Ерменија ни е одлична можност со еден квалитетен, изузетно квалитетен противник кој игра одлични квалификации во моментов, да ја провериме она вистинска можност да го провериме потенцијалот на нашите фудбалери со тоа што располагаме. Па, со оглед на тоа што многу ни беше краток периодот за одмор, за разлика од Ерменија која има два дена повеќе, нели, време за да одмори, секако дека ќе добие шанса сите оние што се во ростерот и секако дека ќе има измени. Сега кој колку минутажа ќе добие, ќе одлучиме пред натпреварот. Оптимизам за победа изрази и фудбалерот Елиф Елмас. Тој на пресконференцијата кажа дека оваа селекција има потенцијал и дека на секој меч императив на македонските фудбалери се победите. Па ништо, искрено играме еден натпревар со доста добар противник како што е Ерменија, така да очекувањата се секогаш кога играш за репрезентацијата да дојдеш до победа, така да исто како и претходниот натпревар ќе искочиме сите заедно, сплотени, ќе одиграме добар натпревар и се надевам дека ќе победиме на утрешниот натпревар. Па добро, ние изгубивме после добра игра, но секој натпревар кога играш за репрезентацијата е битен, така да и утрешниот за нас е битен, пошто знаеме со каква репрезентација играме, така да максимално ќе влеземе, тоа што го замислуваме и овој натпревар ќе ни биде исто така многу добар контролен натпревар кој што за претходните натпревари како Италија и Англија е добро, можеме да се спремиме, така да максимално секогаш ќе искочиме на терен. Натпреварот меѓу Македонија и Ерменија се игра со почеток во 15 часот на стадионот Благој Статов во Струмица. Билетите за натпреварот по цена од 200 денари веќе се пуштени во продажба.